Резолуција со која ќе се стави крај на темата за мигрантите стигна во собранието, но од владеачкото мнозинство, СДСМ, иако со денови најавуваа, до законодавниот дом немаа доставено никаков документ. ВМРО-ДПМНЕ, Знам и Вреди доставија резолуција против нелегалната миграција и осуда на манипулациите на опозицијата. Утре ќе биде на дневен ред на пленарна седница. Со документот што ВМРО го поднесе, се отфрлаат тврдењата за договори, кампови или трајно сместување мигранти во општините и се поништуваат сите претходни одлуки од владата на Заев поврзани со оваа тема. Се оценува дека ширењето на невистини поврзани со мигрантите е свесно и насочено кон создавање паника и нарушување на јавната стабилност. Резолуцијата ја потврдува определбата за заштита на националната безбедност и принципиелна надворешна политика. Предлагачите порачуваа дека со нејзиното усвојување институционално ќе се стави крај на шпекулациите и манипулациите. Се повикуваат сите политички субјекти и јавните чинители на одговорност во јавниот говор, почитување на фактите и воздржување од ширење лаги и манипулации кои можат да предизвикаат општествени тензии и да го нарушат јавниот ред и мир. Осум, се утврдува дека со оваа резолуција, се извинувам, се става крај на сите шпекулации, дезинформации и лажни сценарија поврзани со наводно прифаќање мигранти или изградба на кампови и се воспоставува јасна, недвосмислена и непроменлива државна политика против нелегалната миграција. Од СДСМ пак велат дека не ја прифаќаат резолуцијата предложена од ВМРО-ДПМНЕ, оценувајќи дека таа не содржи јасна и недвосмислена забрана за носење мигранти во Македонија. Сите ги видовме криминалните шеми. 161 тендер, 14,5 милиони евра само кај две фирми. Затоа договараат мигранти за пари и скапи кредити, што утре ќе ги враќаат младите и идните генерации. Затоа во контрарезолуцијата нема ниту една јасна одредба што забранува носење мигранти од Британија за пари. Има игра на зборови. Мигрантите ги кријат зад термините како економски работници или нелегални мигранти. Ова, почитувани, е национално предавство. Владата на Христијан Мицкоски ја распродава иднината на Македонија. Темата мигрантски кампови во Македонија веќе цела недела ја бранува јавноста и ја вжешти политичката сцена. Со тврдењата на опозицијата се јавува страв кај граѓаните. Власта постојано ги демантира информациите на СДСМ дека се прави терен за прифаќање мигранти и дека тоа е пазарот за кредитот од Британија. Премиерот Мицкоски побара од јавното обвинителство да реагира и да провери дали во шпекулациите на СДСМ има кривична одговорност поради насилство врз граѓаните, предизвикано со сеење страв и паника.